Гласот на Америка на македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Врховниот суд на САД спречи екзекуција на осуденик во Тексас. Делото не е спорно. Веднаш ќе ви кажеме што е по другите вести. Американски председател Барак Обама вели дека има намера да го одржи притисокот врз законодавците за усвојување на неговиот план за креирање работни места и покрај републиканскиот критицизам дека тоа е слаба замена за потребната политика за поттикнување на растежот на вработеноста во државата. Инаку вчера спикерот на представничкиот дом Джон Бейнер го отфрли планот на Обама. Говореше пред економскиот клуб во Вашингтон. Бейнер кажа дека претерана регулатива владено трошење и сегашниот даночен систем се закана за креирање работни места. Руската капсула Сојуз со три лица од Меѓународната вселенска станица денес безбедно слетала во Казахстан. Во Сојуз бил американскиот астронаут Рон Гаран и руски космонаути Андрей Боришенко и Александр Самокутаев. Безбедното враќање на три члениот екипаж уследи по неколку вселенски инциденти во последно време, меѓу кои и нестигнување на сателити до орбитата и карго возило што се урна назад на Земјата. Минимален екипаж од тројца е останат на Меѓународната вселенска станица. Врховниот суд на САД стопира екзекуција во последен момент на лице од Тексас. Во четврток навечер, Врховниот суд го запре извршувањето на смртната казна на 48-годишниот Дуан Бак. Адвокатите тврдеа дека тој бил неправедно осуден зашто психологот кој сведочал за време на сослушувањето по повод изрекувањето на казната рекол дека црнците вообичаено се поголема итна опасност. Бак е осуден за убиство на две лица во 1995 и ранување на трето. Неговите адвокати не тврдат дека е невин, туку дека сослушувањето било обоено со расизам. Наредната недела, светските лидери се среќаваат во Њујорк на годишното собрание на Обединетите нации. Многу се промени од минатиот септември, но според најавите, прашањето на израелско-палестинскиот конфликт се очекува да доминира на средбите. Централно прашање на средбите на Генералното собрание на Обединетите нации најверојатно ќе биде продемократското движење што започна во Северна Африка и се прошири на Блискиот исток па се до Јемен. Минатата година, американскиот председател Барак Обама пред учесниците на Генералното собрание истакна дека се надева оти на географската карта ќе се најде палестинска држава до септември 2011. Но обновената изградба на израелските населби ги попречи мировните разговори на предокот на кој се надеваше председателот Обама. Сепак, палестинците велат дека можно е да побараат засилена поддршка за признавање на државноста, дури и целосно членство во Обединетите нации. Портпаролката на Стејт Департментот, пак Викторија Нуланд, истакна дека Вашингтон ќе блокира таков чекор доколку дојде до гласање во Советот за безбедност на Обединетите нации. Не треба да биде шок за никого дека САД се против во Њујорк палестинците да се обидат да формираат држава. Тоа единствено може да се оствари преку преговори. Значи да, доколку се гласа, САД ќе го употребат правото на вето. Сепак, поранешниот јеменски амбасадор во светската организација Абдула Ал-Саиди истакна дека палестинците и натаму ќе се залагаат за остварување на својата цел во Обединетите нации, бидејќи, како што рече, немаат што да загубат. Во втор голем извештај за последниве 6 месеци, Светската здравствена организација предупредува на растечката закана во светот од незаразните болести, особено за петте најголеми убици – ракот, срцевите заболувања, мозочните удари, болестите на белите дробови и диабетисот. Спроти одржувањето на Меѓународната конференција за хронични болести во Обединетите нации во Њујорк следната недела, овој извештај нуди слика, но и упатства за спречување на влошувањето на ситуацијата, што и вие може да ги најдете корисни. Светската здравствена организација вели дека само ракот убива 7,6 милиони луѓе секоја година повеќе од сидата, маларијата и туберкулозата заедно. Иако ваквите болести добиваат неголемо внимание во земите во развој, извештајот на СЗО е дециден. Хронични болести се водечки фактор за смртни случаи во светски рамки. Ала Алван, замени генерален директор за болести што не се пренесуваат со комуникација, вака сумаризира.
Од сите 58 милиони смртни случаи кои се случуваат во светот секоја година, 35 милиони се последица од незаразни болести, како срцеви болести, мозочни удари, диабетес, рак и хронични заболувања на белите дробови. Тоа е 60% од сите смртни случаи. Најмалку 9 милиони луѓе починуваат од незаразни болести пред 60-та година од животот. Дејвид Блум од Школата за јавно здравје при Универзитетот Харвард вели дека реперкусиите за луѓето и економијата од овие болести се огромни. Пресметавме дека ново дијагностицираните случаи на рак не чинеле 300 милиарди долари во 2010-та. Тоа е глобалната цена. Годишната глобална цена за лекување на хронични пулмонарни болести била 400 милиарди долари. Доктор Джеймс Хоспидалес од Светската здравствена организација вели дека едноставна диета и измени во начинот на живот може значително да ги намалат ризичните фактори за мозочен удар, диабетес и хронични белодробни заболувања, како астма и бронхитис. Проценивме дека на 30 милиони животи може да бидат спасени во следните 10 години со едноставни мерки, намалување на нивото на сол од 15 до 20%, намалување на пушењето и зголемување на превентивниот третман на оние кои спаѓаат во ризичната група за срцеви заболувања. На самитот на Обединетите нации, светските лидери се надеваат дека ќе покренат јавната свест за уништувачките ефекти од незаразните болести што ги предизвикуваат во развиените, но и во земите во развој, како и да отвори дискусија за најдобар начин за намалување на растечката стапка на смртни случаи од тие заболувања. Веднаш штом влезе во трката за председател, гувернерот на Тексас, Рик Пери, изби на врвот на фаворитите според анкетите. Што го прави толку популарен, ќе ви кажеме во понеделник. Креирањето на работни места во Тексас, главна допадливост на Пери, но умерените со него имаат проблем. Во понеделник ќе ви кажеме зошто. Кога гледавте News Flash на гласот на Америка на македонски јазик, јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. И тоа е се за денеска. До понеделник ве покануваме да ја посетите и нашата веб страница glasnaamerica.com, каде продолжуваме да работиме за вас. Убав викенд!